Почитувани, откако Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава против Петар Ристески, прилепскиот пратеник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ исчезна од јавност. Ристески нема ниту храброст, ниту доблест да се откаже од пратеничкиот имунитет и да им се стави на располагање на правосудните органи. Наместо тоа, се крие зад нарачани изјави на советници од неговата партија, кои безуспешно се обидуваат да ги забошотат фактите и бројките изнесени во кривичната пријава и да го бранат она што ниту смее, ниту може да се брани. А фактите велат дека од октомври 2015 до август 2017 година, од позиција на директор на Прилепската болница, без да распише тендер, Петар Ристески набавил 190 тони мазут во вкупна вредност од околу 5.5 милиони денари. Бидејќи е очигледно дека Ристески нема намера да се појави пред лицето на правдата и дека ќе се крие зад пратеничкиот имунитет, го повикуваме претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Прилеп, Дејан Продановски, да побара оставка од својот сопартиец. На тој начин, како прв човек на Прилепскиот комитет, но и како претседател на Совет на Општина Прилеп, Продановски ќе покаже дека има неселективен пристап во она кое што често го споменува во своите изјави, борба против корупцијата и криминалот. Истовремено, тоа ќе значи и негово дистанцирање од криминалното здружување кое во прикриена форма и натаму обстојува во партијата на Христијан Мицковски и поради чии незаконски и криминални активности судот им ја конфискуваше Белата палата. Господине Продановски, покажете дека не сте како нив. Побарајте оставка од Петар Ристески. Ви благодарам.